До крајот на оваа недела треба да заврши дистрибуцијата на учебниците до сите училишта во државата, изрази надеж денеска министерката за образование и наука Весна Јаневска. Онака како што ми информираат дистрибутерите, да, доставата на учебниците би требала да биде завршена во текот на оваа недела. Дали досега до Министерството се пристигнати приговори во однос на квалитетот на учебниците? Да, навистина добиваме одредени поплаки за некои учебници кои ги добиле учениците, кои не се во добра состојба, ќе се обидеме и за тоа да најдеме решение што е можно најбрзо. За можно зголемување на субвенцијата за субвенциониран студентски оброк, за што барање до министерката поднесе на Универзитетското студентско собрание, Јаневска одговори. Ова прашање стигна до мене, мислам дека во иднина би можеле да се договориме, но во овој момент не можам да гарантирам, затоа што буџетот на Министерството за образование зависи од буџетот на државата, но секако дека ќе се залагам, доколку е можно, и ова во идната година да биде остварено.